Околу 50 новинари и медиумски работници денеска протестираа пред владата во знак на револт поради физичкиот напад на вице-премиерот Владимир Пешевски врз собственикот на порталот Мактел Саши Ивановски. Нападот се случил вчера пред ресторан во Скопје, откако Ивановски се обидел на Пешевски да му постави прашање. Новинарите од новинарскиот пленум, кои беа организатори на настанот, побара оставка од вице-премиерот Пешевски, истакнувајќи дека Ивановски има право на активизам и дека не заслужува физички напад. Босанските земјоделци им делеа бесплатен зеленчук на граѓаните во знак на протест против владините земјоделски политики. Доматите, краставиците и пиперките брзо беа разграбани од пензионери и други жители на Сараево кои се собраа за бесплатните намирници. Земјоделците се жалат дека се уште не им се исплатени ветените субвенции. Се жалат и дека големите синџири супермаркети кои се во собственост на странци не набавуваат храна од домашно производство. Тие најавија дека ќе одржат масовни протести ако владата не одговори на нивните барања. Станарите на два комплекса стамбени згради во главниот град на Казахстан, Астана, се обидоа да ја блокираат главната улица за да привлечат внимание на нивниот проблем со собственоста на нивните згради. Полицијата ги принуди луѓето кои протестираат да се повлечат од улицата, но не уапсија никого. Демонстрантите велат дека собственикот на стамбениот комплекс ги прекрашил условите и се обидува да ги исели незаконски. Тие побараа и јавниот обвинител да им помогне да се расчисти нивниот случај. Жителите на Бишкек се разладуваат од екстремните температури кои достигнаа 45 степени втор ден поред. Властите предупредија дека некои од напорите за разладување може да бидат смртоносни. Од Титната помош издадоа предупредување до луѓето да не се бањаат во реките во и околу главниот град на Киргистан. Во меѓувреме, премиерот Темир Сариев препорача компаниите да ги пуштаат 2 часа порано вработените, за да не се работи на екстремната топлина.